Законот за заштита од пушење најверојатно нема да стартува од 1 март како што стои во предложеното законско решение. Тој ќе се доработи и донесе најбрзо што може, но имплементацијата ќе биде во фази. Прво едукација, опомени, па дури потоа казни. Колку време ќе траат фазите, допрва се проценува. Ова во емисијата Бизнис 21 го потврди државниот советник во Министерството за здравство Никола Грбчевски, кој рече дека се уште траат разговорите со сите засегнати страни. Не би го нарекол ретерирање, би го нарекол фазна имплементација во смисла на тоа дека во диалог со јавноста и во диалог со бизнис заедницата одлучивме да одиме со мека имплементација која што ќе значи на почеток опомени, едукација. А колку ќе траат фазите? И тоа е дел од оваа фаза на усогласување. Дали ќе бидат 6 месеци, дали ќе бидат 8 месеци, дали ќе бидат 3 месеци, не можам тоа да ви кажам, но тоа зависи од како ќе одлучи оперативната работна група. Угостителите го поддржуваат законот, но побарале од владата имплементацијата да оди 3 години, дури потоа да се казнува. Кажале дека доколку се имплементира веднаш ќе го погоди бизнисот и ќе има затворање на објекти и отпуштање на работници. Велат законот е еден од најригорозните и е правен по пример на Шпанија и Словенија, каде 15 до 18% од населението се пушачи, за разлика од кај нас каде се 60 до 65%. Еден модел предложивме од 3 години, односно во првата година, односно во првите 12 месеци, да имаме информативна кампања и за угостителите и за граѓаните. Во втора фаза, што рековме од 12 до 36 месеци, велиме строга забрана во затворени простори на консумирање на сите производи со тутун, дозволени, јасно дефинирани надворешни зони за пушење. Третата фаза се знае, таму е целосна имплементација врз основа на претходно направени анализи. Тука веќе нема толеранција за никого. Тоа е после 3 години, каде што буквално ќе се санкционираат и објекти и физички лица. Експертите со став дека предлог законот бара сериозна доработка, велат со вакво решение покрај гостителите ќе настрадат и компаниите кои произведуваат и продаваат тутунски производи, но и државниот буџет. Реагираат дека не можеме ние да земеме анблок закон од Словенија, земја која што не произведувала никогаш тутун во својата историја, а нема ниту фабрика за цигари. Овој предлог закон бара сериозна доработка, според мене. Значи не треба да се донесе, доека не се сработи како што треба. Значи, јас го почитувам мислењето на од угостителство, нели, комората, фазно да, меѓутоа треба да се доработи законот. Значи, во овој закон нема ни преодни, ни завршни одредби. Значи, кој од кога важи. Значи, ние имаме на залиха многу тутунски производи, кои спрема нив сега треба да не се продаваат. Што ќе правиме со тие производи? Со новиот предлог закон се забранува пушење секаков вид на цигари, не само класични, туку електронски цигари, вейп апарати и други, во сите затворени угостителски објекти, фирми, во и пред јавни институции, училишта, градинки, автобуски, железнички станици, пазари, културни и спортски објекти. Не смеат да се пушат цигари ниту во автомобил ако има дете. Казните за граѓаните се движат од 150 до 300 евра, а за фирмите до 5000 евра.